Priroda. Возвишена убавина. Свет на столетни шуми, кристално чисти водотеци, богата флора и фауна и питоми сртови кои спокојно се милуваат со првите сончеви зраци. Место каде човекот и природата со векови непречено чекореле и чекорат заедно и го создале Осоговскиот планински рурален предел, што оправдано го заслужува епитетот «Заштитен». Ова е едно од најстарите копна на Балканот, со релативно хомогена структура од кристалести карпи и магматити, создадено со тектонски набори на земјината кора пред околу 500 милиони години во раната палеозојска ера. Тамнешната вулканска активност на планината денес се огледува во Лесновскиот кратер и околните купи, но и туфовите и бречите, што гордо сведочат за бесценетата внатрешна убавина на планината и секојдневно го испраќаат сонцето што ита кон запад. Дури и старите саси, кои одамна роварале во утробата на Осоговските планини, знаеле дека под богатата природа, покрај оловото и цинкот, карпите кријат и злато и сребро. Тектонските поместувања и долготрајната ерозија пак успеале како скулптор да го отстранат вишокот материјал, создавајќи скалести, карпести одсеци, како Раткова скала и Орлов камен. Тоа се местата каде денес се гнездат околу 20 ретки видови птици, меѓу кои исклучително реткиот египетски мршојадец, кој гордо стои на тронот во царството на птиците. Цирковите пак, вгнездени под највисоките точки на оваа убавица, се трага од некогашната глацијална активност и, освен што го полнат окото на наблюдувачот, се извориште на реките и потоците што ја гасат жетта на генерациите. Околу 50% од шумите на Осогово се од семено потекло и се со форма блиска до природната. Необичниот сплет на габер и даб во атарот на селото Зеленград е шумски рефугиум што датира во речиси неизменета форма уште од ледената доба. А прашумски карактеристики има и буковата шума на Мечкин камен, што со своите вековни стебла е дом на специфични габи, птици и инсекти. Овде, старата дама јасно го потврдува своето присуство на домакин со субалпската клима што во комбинација со бројните извориште и каменити предели е совршен рецепт за создавање шумски тресетишта. На целото Саса, каде каменичка река го започнува својот стрмен тек, се наоѓа исклучително важно флористичко наоѓалиште каде се утврдени ретки видови, меѓу кои и примитивниот Ликоподиум клаватум, папрат што постои од времето на диносаурусите. Влажните и зацкриени долови на планината овозможили обстанок на многу топлолјубиви дрвенести видови. Таму се наоѓаат рефугиуми со специфични шумски заедници, како што се заедниците од липи, белгабер, ореви, а на крајната југозападна страна од масивот под селото Рајчани се среќава и мала состојина од џуџест бадем. Темно-зелено, светло-зелено, жолто. Само црвената боја од време на време ги дразни жителите на овој биотоп. Тука природата создала 780 потоци, рекички и реки на површина од околу 1100 километри квадратни, наречена Осоговски планини или рај на земјата. Сите тие говорат без престани, никогаш не се повторуваат. А во нив, со векови наназад, живеат 10 видови риби, 150 видови безрбетници на нивното дно, околу 40 видови вилински кончиња и други видови на водни животни. Овде домуваат над 3000 акватични и копнени животни и растенија, а некои од нив за прв пат се опишани за науката и го носат името Осоговикус, Осоговенсис или едноставно Осоговски. Слана бара, тресетиште непосредно под Царев врв, е чувар на питката вода, а со својата ниска pH вредност и ниска концентрација на хранливи субстанции е и дом на специфична флора, адаптирана на подолги сушни периоди и недостаток на храна.
Чекорејќи нагоре кон врвот Руен и неговите 2252 метри надморска височина, најпрво во сенките на Дабот, Јасенот, Леската и Габерот, ке сретнете околу 120 ретки и ендемични видови алги и растенија, 55 значајни видови габи, над 260 ретки и ендемични видови инсекти, а меѓународно значајни се и 14 видови водоземци и влекачи, повеќе од 100 видови птици и 30 вида цицачи. А штом ке се појави буката, веќе знаете дека сте ја преминале границата од 1000 метри надморска височина. А до високопланинските се редат брдски пасишта, дабови и букови шуми, мозаично испреплетени со ливади и обработливи површини. Пред вас се нижат 28 рурални населби од разбиен тип. Секој дом традиционално е граден што подалеку од соседниот, како секое семејство да сакало да зграбчи и љубоморно да зачува за себе што поголемо парче од оваа убавина. А жителите со векови ги користат благодетите на плодната почва, се занимаваат со сточарство и одгледуваат пчели и на тој начин оставаат уникатен печат врз пределот. Мештаните знаат и за квалитетите на шумските плодови, габите и лековитите својства на билките. А мирисот на дивата јагода го чини дури и ветерот ендемичен. На Осогово, природното и културното наследство совршено се надополнуваат. Во 11. век во селото Лесново изграден манастирот Свети Гаврил Лесновски, а старата дудинка што згрбавено стои крај манастирските двери е жив сведок на десетици илјади изгрејсонца и исто толку за идисонца, и немо сведочи за промената на генерациите и традициите на овој предел. Ехото од карпите останува единствениот бележник на оваа традиција на мештаните од атарот на село Лесново. За планинарите, Осогово е питома планина. Но доколку ги прашате велосипедистите, ќе наречат дива и непредвидлива, бидејќи нивните и патеките на срните, лисиците и другите шумски жители честопати се преплетуваат. Тука и само тука, ако имате трпение, ќе уживате во зеленилото на златната кандилка и осоговската гениста, а може би ќе ги сретнете и живородната гуштерица, ушестата чучулига и жолтоклуната галка. Ако сте доволно брзи, може би и осоговскиот ендемичен тркач. Токму затоа, дел од овој природен диамант во југоисточна Европа заслужува да биде заштитено подрачје во кое човекот и природата ќе продолжат и понатаму да градат хармонија. И само така, овие природни богатства ќе бидат сочувани за идните поколенија, за да можат и тие да ја создаваат и пренесуваат историјата по нас. Овие силуети на млади луѓе крај огнот сме јас, ти, вие и сите ние. А токму таа, природата, нам треба да ни подари доверба. Природата може би може и без нас, но можеме ли ние без неа?